во следната емисија на Имат, Немат, ке гледат. Ајде да се искапиме, креваме на подзид. Не, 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 полека, не скокај. Тети, не. Ја не пляскај, не море. Абе, ти соль во очи ќе ти влези. Смејата и забавата е загарантирана. Пошо кај нас немој да немат, мој да имат снемано. Емисија Имат, Немат.